Чували. На днешната пресконференция я запознаваме и Августа с най-новите поднесъци на Народна грижа за Македония до Тържавната изборна комисия и до управния от суд. Веднъж да кажем за поднесъците до управния от суд, поднесени днес. Станува сбор с 7 предлози на Народна грижа за Македония за допълнуване на 7 пресуди на управния от суд във връзка с постъпованието на судът по решенията на ДИК за отвърляне на 7 листи на НДМ за кандидата за бъртеници. Нъдам го правило от причина, що в пресудите на управния суд има голям пропуск. Именно, управният суд въобще не разправа за поставените барене в седмите тужби на НДМ и съдът на член 7А от закона за управните спорове, а във връзка с члена 328 став 1 от закона за парнища постъпка, странката може да предложи да се извърши допълнуване на пресудата доколко судът пропущил да отлучи за сите барене, за кой мора да отлучи со пресудата или пропушил да отлучи за дело по баранията. Народна грижа за Македония като тужител има поставено ясни барания в тужбата, меѓутоа судот не разправил за истите. Во предлозите ќе видите дека НДМ постъпи во целост по известувањето на ДИК од 12.11.2016 година за отстранување на неправилностите во листите на НДМ. Но останало неясно зошто судот, иако има законска обврска да се произнесе по баранията во тужбата, въобще не разправил за баранята во тужбите на НДМ. Ова се седмите предлози на НДМ за допълнуване на пресудите на управниот суд, поднесени денеска, и кои ќе ви бидат поделени за да види явността дека управниот суд въобще не разправил во тужбите на НДМ. Ова е много битен момент, бидејќи доколку судот разправил за баранията во тужбата, произлегува дека тужбата се уважува, решенията на ДИК се поништуваат и се пресудува дека листата на кандидата за избор на претенденци во Собранието на Република Македония, поднесени од Народна грижа за Македония, се потврдуваат. Ова е последната правна можност на домашен терен, Народна грижа за Македония сепак да излезе на избори. Сакаме да веруваме дека управниот суд овој пат ќе одлучи по логиката на правото, а не по логиката на политиката и политичките сценарија, на кој е изложен НДМ по секоја цена да се тргне од изборниот процес. Управниот суд во рок од 24 часа треба да се произнесе по предлозите на НДМ и во моментот ДИК има законска обврска да ги запре активностите до добиване на одлуката на судот. Накратко и за дописот на Народна грижа за Македонија до ДИК. Со вчерашниот допис до ДИК бараме пояснување на што се должи несовпаѓањето на подписите кај двајца членови на ДИК во решенијата на ДИК за отфрлене на листа на НДМ за избори на 11 декември и решенијата на ДИК во връзка со листите на НДМ за изборите, што требаше да се одржат на 5 јуни. Да подсетам, Народна грижа за Македонија поднесе листи во сите изборни единици и за изборите кои што требаше да се одржат на 5 јуни, а по кои ДИК донесе соодветни решенија. На вчерашната пресконференција направихме споредба помеѓу решенијата на ДИК во врска со листите на НДМ за изборите на 11 декември и решенијата на ДИК во врска со листите на НДМ за изборите што требаше да се одржат на 5 јуни. Во таа споредба јасно може да се види дека кај двајца членови на ДИК има несовпаѓање на подписите. Исто така, со дописот до ДИК, согласно изборниот законник, бараме нашиот овластен представник да изврши увид по поднесените листи и предлозите кон листите кои се доставени до ДИК од страна на останатите политички партии за изборите на 11 декември, па да видиме што има кај тие листи, што наводно го нема кај нашите листи. Почитувани присутни, расчистувањето со овие така наречени изборни прашања е битно за изборите, за воедина, како и за началото на владење на правото. Затоа, надамо продолжува со правната битка за разобличување на престидните и нечесни игри со листите на НДМ за кандидати за претенденци. Благодарам.